Корупцијата која ја чувствуваме секој ден, граѓаните не ја пријавуваат бидејќи немаат доверба во институциите, а тие кои ја пријавуваат сакаат да останат анонимни. Ова го рече директорот на Бирото за јавна безбедност Александар Јанев на почетокот од кампањата 0% корупција, ајде да е вистина. Корупцијата која што за жал во последнава деценија некако почна да зима акутен замав и да, или непопуларно, ајде така да кажам, почна да станува култура и начин на живот што никој од нас како нормален граѓанин или како носители на одредени функции не сакаме тоа да продолжи да биде така. Експертот за антикорупција и перење пари, Мојца Кузмички, посочи дека главниот фокус на оваа кампања е подигнување на свеста и градење доверба за луѓето да можат да ја препознаат корупцијата, да го разберат нејзиното штетно влијание и да се чувствуваат безбедно и охрабрено да преземат акција. Many cases of corruption Многу случаи на корупција остануваат незабележани, бидејќи сторителите честопати имаат лична корист и затоа не се гледаат себеси како жртви. Честопати има недостаток на знаење за тоа како да се препознае корупцијата и соодветно да се реагира. И можеби најважно, многу поединци избираат да не пријават сомнеж за корупција поради страв од последици. Ајде да ја направиме промената. Директорот на БЈБ додаде дека новинарите и медиумите се клучни во процесот на спречување корупција. Како институција користиме многу од сториите кои што се објавуваат од медиумите, односно во делот на истражувачкото новинарство. Ајде сите заедно да пратиме една силна порака дека време е, немаме можност да го губиме времето и време е да бидеме гласни и време е сите заедно, со рамо до рамо, едни до други, да застанеме кон овој горшлив проблем кој што за жал е генератор на сите останати дејствија, а има, не дај Боже, секакви импликации, краткорочни, среднорочни и долгорочни. Кампањата, која е дел од проектот поддршка на ЕУ за владеење на правото, финансиран од Европската Унија, а спроведен во соработка со Министерството за внатрешни работи, ќе се промовира преку социјалните медиуми, медиумски платформи и со поддршка од влијателни јавни личности, со цел да се поттикне поголема афирмација на иницијативата.